Фудбалерите на Согово и Слог 1934 од Виница прикажаа интересен и возбудлив фудбал во комшиското дерби, како резултат на што на крајот освоија по еден бод. Осоговци сезонава го постигнаа првиот гол на домашен терен и поведоа со 1:0. Меѓутоа и виничани покажаа дека имаат солидна екипа и во второто полувреме израмнија на 1:1. Во меѓувреме, двете екипи имаа изгледни шанси за постигнување по некој гол, но стрелците не беа во форма. Штета, бидејќи трите бода ќе им значеа многу повеќе на едните или другите, но тоа е фудбалот. Проклетството на Осогово да не може да постигне гол од игра продолжи и на овој натпревар. Жолто-сините играа во поле, создаваа шанси, ама како да нема шутер кој сето тоа ќе го валоризира со голови. И тука, веројатно, е проблемот на тренерот Крсте Крстев, кој нема стрелец во своите редови. Своевидна утеха за раководството и за клубот во целина е фудбалската атмосфера што се создава на стадионот Никола Мантов, со полните трибини и навивачката група Сејмени. Би било добро доколку ваквата позитивна енергија биде поткрепа и со победи и резултати во континуитет, кои ќе го кренат интересот за најважната споредна работа во Кочани.